Тираносаурус рекс или Ти-рекс бил еден од најголемите и најжестоките предатори што некогаш живееле на земјата. Имено Тираносаурус рекс значи крал на гуштари, тирани. Ти-рекс бил еден од групата диносауруси наречени тираносауруси. Тираносаурусите биле тероподи или диносауруси што јаделе месо и оделе на нивните две задни нозе. Ти-рекс живеел пред околу 80 до 65,5 милиони години. Фосилни остатоци од Ти-рекс се пронајдени во САД, Канада и Азија. Научниците веруваат дека Ти-рекс живеел во шуми и во шумски долини. Ти-рекс можел да достигне должина од 42 стапки, односно 13 метри, и тежина до 8 тони, односно 800 килограми. Неговата огромна глава можела да достигне и до 1,5 метар во должина, а само черепот му тежел до 270 килограми. Очите на овој диносаурус му дозволувале да гледа напред и назад. Ти-рекс имал околу 60 заби со рабови остри како пила. Тој имал и мускулести задни нозе, и тоа секоја со три прсти и со големи канџи. Предните нозе на Ти-рекс беа мали, но многу силни. Неговата вкочанета опашка секогаш беше нагоре свртена од земјата. Ти-рекс ловел диносауруси што јадат растенија и најверојатно ги напаѓал од зад дрвјата во ненадејни ситуации. Се верува дека можеби ловел и во глутници за да собори многу поголеми диносауруси за јадење. Научниците проценуваат дека Ти-рекс можел да трча со брзина од 32 километри на час, и тоа на кратки. Ти-рекс исто така се хранел и со мртви животни.